Инаку Изет Меджити денес 24-ка вика, Гаши згрешил што ја дал заклетвата на албански, ама го изиграле службите од СДС и ДУИ. Изет Меджити собра храброст на својот партиски другар да му каже дека бил грешка и противуставно ја водел седницата и заклетвата, ама од ВМРО-ДПМНЕ никој до сега не излезе да го прекори господинот Гаши, што спротивно на уставот претседава со собранието и дал заклетва. Иако имаме претседател на држава кој што е професор по уставно право, кој што не бекна збор за заклетвата која што ја даде Африм Гаши. Еве вечерва Меджити, Изет Меджити има изјава за ТВ Алсат и вика дека владата најверојатно ќе се формира на 19 или 20 јули. Ќе има два вицепремиери, од кои најверојатно Меджити ќе биде прв вицепремиер и министер за екологија, а Таравари ќе го земе здравство. А пуштете го тоа графика. Кога ќе се формира владата? 19, На 19 па до 20. Јуни или јули? Чекај секунда, сега ќе видам, јуни. Јуни. Јуни, само да видам. Да. Ќе ти пуштам скриншот. Аха, значи тоа е после Бајрам. Да. Ја мислев пред Бајрам ќе ја Еве. После, после. Е, па тоа е. Мене ме интересира од директорските позиции што имаат поделено. Еве. Они веќе Точно. имаат. Ај, извадете ги овие графика што ќе биде Изет Меджити и пуштете ги сите оние кои што позиции што ќе ги добие Влен од оваа коалиција. Инаку Изет Меджити денес има на 24-ка вика, Гаши згрешил што ја дал заклетвата на албански, ама го изиграле службите од СДС и ДУИ. Ај сега, пак СДС криво за све. Аха. На времето Бранко беше крив, сега СДС е крив за се. Значи, Изет Меджити собра храброст на својот партиски другар да му каже дека бил грешка и противуставно ја водел седницата и заклетвата, ама од ВМРО-ДПМНЕ никој до сега не излезе да го прекори господинот Гаши, што спротивно на уставот претседава со собранието и дал заклетва. Иако имаме претседател на држава кој што е професор по уставно право, кој што не кажа, не бекна збор за заклетвата која што ја даде Африм Гаши. Значи, фактичката состојба е дека тој како пратеник во собранието може да зборува и на албански. Ама како претседател на собранието мора да преседава на македонски со собранието. И тоа беше забелешка која што пратениците на ВМРО-ДПМНЕ во опозиција му ја кажуваа на Талјат Џафери. Е, сега, еве да видиме што рекол дека Изет Меджити, вели: "Јас и Таравари најверојатно ќе бидеме во извршна власт. Јас ќе извршувам функцијата вице-премиер и министер за екологија." Опа, Изет Меджити вице-премиер. Браво. Браво за Изет. И министер за екологија, додека Таравари повторно ќе го води ресорот здравство. Браво. Таравари, додека беше у здравство, единствена реформа беше тоа што ги смени таблите и стави тројазични или табли на кои што албанскиот беше со најголеми букви, и ВМРО-ДПМНЕ водеше кампања против Таравари заради тие табли и го викаше министер за смрт. Касами повторно ќе се врати во Тетово за да го доврши мандатот кој успешно го започна. Тетово, многу успешно локалната власт у Тетово. Многу, многу. Ептен успешна е локалната власт у Тетово. Значи, тоа е една успешност у Тетово. Тетово е шо? Џоа ваквоа. Џоа ваквоа е. Да. Вреди ќе има двајца албански вице-премиери во новата извршна власт. Браво. Вели претседател на Демократското движење кој е дел од коалицијата Вреди. Новата влада ќе се формира по празникот Бајрам на 19 или 20 јуни, а Изет Меджити. Супер бе. Мечка, те молам. Што си гласа, тоа си добија луѓево. Еве. Така да нема проблем. Мечка, те молам да ги пофалиш гласачите кои дадоа поткрепа на господинот Мицкоски. Е, ја посебно ги поддржувам. Еве ви што тражили сте, гледајте ли, што баравте си Апсолутна добивте. поддршка, Така да. Свака част, бравос за проценката што сте ја направиле и правилниот избор. Што сте го гласале. А тогаш ние бевме обвинувани дека примариус, дека сме збореле контра. И они биле во право. Дека да. Они гласачите биле во право, чекај. Те молам да ги пофалиш гласачите кои дадоа подкрепа на. Јас не можам да фалам тоа што не е за фалење. Јас ги фалам гласачите кои што имале правилна проценка, кои што правилно процениле и дале глас на вистинскиот избор. Свака част што го избравте професор доктор примариус Оптимус Прайм министер Христијан Мицковски. Мислам, браво за проценката, еве, ние стварно сме немале добра проценка, гласачите имале многу подобра проценка, свака част. Бравос, бравос. Ја не знам што друго да кажам. И таква проценка, тоа невидено. Да. Е, сега ќе добиете, нормално. Сте гласале правилен избор, сега ќе добиете една надеж. Ентузијазам, една. Па ти не си гласал, па повторно ќе се. Уствари ти вака сега кога те слушам како коментираш. А сега не кажам ја за кој сум гласал. Па више се познаваш за кој си гласал. Да, бе. Значи сега ќе има една таква надеж, една таква економски бум. Сите ќе се вработат. Тоа ќе биде, тука ќе биде мед и млеко. Као Господ да шетал по земјава. Ќе се вратат сите од надвор. Тука сите какви, сите се враќаат. Веќе се спремаат. Ама нема више летови, нема. Аха. Нема више за Македонија, вика охи. Да, бе, за Германија се многу поскапени, сигурно од македонците што Нема, не. ќе се враќаат. Зашо се од Македонија према Германија се поскапени? Двете насоки се многу поскапени. Сега А, па за од Македонија према Затоа што уште не е формирана владата, се, не, тоа се поскапени по барање на господинот Мицковски, поскапете картите за да не оди народ. Тоа е тактика. Тоа е стратегија, тоа е политика, тоа е државничко, државотворна политика. Да не се оди народот, поскапи картите. Точно. Да. Едните пасоши не дадоа, другите картите. Да, да. Шо вика Битола, мале кога ќе ни тргне, не ќе може да застаниме. Да. Ќе не можеме. А шо старе? Ќе биде шосторе, море, Мицковски, бе, полека, дај Боже, дај Боже. Седни кафе, едно да пиеме на широк со каграму и бама. Немој, уште нема 12 сат. Мечка, сотри ти кажа шо е проблемот, ти си премногу инетџија. А. Таков е Мечка, многу инетџија. Управо е. Пошто Сотка не е инетџија. Двајца инетџија и на другиот си рекле инетџија си. Управо е Сотка и ти си управо, господине, кој си ти, бе, Александар Мартинов. Не знам дали си господин, ама ај. Е, како бе не знаеш дали е господин? Управо е, бе. Што? Гасите, гасите. Ама стативот до мене е. Тони, то, вели Мечка за све си управо, ма не. Не, какви. 500.000 им дадоа гласа, вие можете да си зборите што сакате, пола милион луѓе неќе да се глупи. Таравари кај мене на подкаст кажа, ако не се гласа законот за локална самоуправа, нема да стане министер. Андријано. Андријано Џелјадин. Имал подкаст. Баба, дај бе линк да видиме. Не, не, тоа, значи, знам зашто кажува човекот. Кажа дека мора да се смени законот, затоа што, нели, сега моментално не е дозволено пратеничката функција е неспоиво со други функции. И сега, на пример, во Сарај денеска од советниците, од редот на советниците од општината избраа ВД градоначалник, најверојатно така ќе се случи и во Гостивар и во другите што остана. Иако тоа уставен треба да си разгледа колку е уставно и колку е законски. Уставен, ако треба да разгледа, ќе дојде пак нови избори за председател. Сакаше да каже Таравари, не, рече нема да бидам министер, ако треба да се оди на избори да ги малтретирам граѓаните на Гостивар, тоа го кажа. А они многу загрижени за граѓаните. Не бе си прават пресметки што е подобро и што повеќе. Ја морам еден коментар, мислам ова е стварно навистина еден коментар кој што ја отсликува целокупниот ентузијазам, надеж и траекторија која што Македонија има фатено по координатите кои што ги има добиено господин Мицковски од граѓаните, а тоа е Мечка како тргнала работа, наместо ние да влеземе у ЕУ, ЕУ ќе влезе кај нас. А, да. Банда пакост те допунив, свака час. Да. Банда пакост е управо. Од толку што ќе биде добро, сите тука ќе дојдат, сакаш да кажеш. Цела е Европа. Европа ќе се тепа да дојде кај нас. Така е, ќе земат пример како треба да се води една државничка политика. Значи, еве вака, Мицковски ќе го гледате, така да се тера ЕУ. И така ЕУ ќе биде пак повторно Европа кај нас. Да. Да. Ако си правиме бајрам на умот, добро. Наша светско. Кога ќе дојде фон дер Лајен, ако остане Ма каки фон дер Лајен, фон дер Лајен ќе доаѓа. Мицко ќе биде на местото на фон дер Лајен. Ќе направат исклучок за нас. Така. Не е членка на ЕУ, ама ќе има претседател на Европската комисија. Како Ама тоа е многу голема загуба за нас. Господинот Мечка. Тоа е многу голема загуба за нас. А Македонија кој ќе ја води ако е таму во ЕУ? Мицковски. Не бе, тука ќе биде ЕУ, ти Абе, Мицковски е Мицковски е Мицко е еден, знаеш како капацитет. Македонија, Гордана е Македонија, Европска унија е Македонија. Мицковски е еден таков капацитет што он може и фон дер Лајен да ја мења, и ИПП да го втера, и комисија тоа. Види, он на едно интервју пред изборите така кажа дека доста било ние веќе само да попуштаме. До тука, па од тука натака. Да, не, и ќе работиме во државата. Така е. Тоа е добро. Тоа е добро. Што е добро, бе? Да работи. Тоа е добро. Вака најискрено ти кажам. И првата инвестиција и бумот што ќе го направи, ќе не задолжи со кредитот милијардата на чек, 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 чек. Тупурковски. Океј. Е, шо? Тоа што го кажа, на Тупурко. Тоа што го кажа, жив е, бе. На А политички, политички зборам, не за дека починал човек. Тоа што го кажа господинот Мицковски на вистина е добро. За медаља, ама од Цацко. Не, не. Тоа е добро. За ако шо? Ние до тука. Ако не, не почитува, ние ќе си работиме. Баш ќе го потсетиме кај е тоа до тука и на кој ќе му каже он во Европска унија, е, ние до тука. Значи, он на сите. На сите? Да. Како синхронизирано ја вие тачни сте со памет или не сте? Кој ќе застане таму, кој ќе им удри на маса. Има да се стресат. Е, очигледно или Жешкото ве удрило у глава вас. Да. Ај, Александар беше, да, таму хипнотизиран што му направи, ама ти беше тука со мене, не знам што се деси. Не ми влијаат. А иначе Александар Мартинов од штабот вика каков ЕУ може да има Фрекзит? А ќе се растура Европска унија. А сега Франција ќе Далеко. А ние не сме знаеле. А овие од ВМРО имаат повеќе информации за тоа. Да. Па да, нормално. Затоа и превземаат такви чекори. Они бидејќи имаат повеќе информации. Значи, за да превземат водечката улога во ЕУ. Не, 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 не. Франција ќе излезе, ние ќе влеземе. ЕУ ќе се растура. И ние нема што да влагаме. И ние си правиме ова сега господин Мицковски прави, мандатарот прави едни отстапки, едни чекори кои што, нели, ќе го анулираат ефектот од растурањето на Европска унија. Види, ние секако сме во ќар. Ако се растури, не ставаме бугари во устав. Ако не се растури, наместо Франција ќе влеземе, ќе улетаме само да прашаме нешто. Ако не се растури, ќе добиеме уште една нација уставот. Да. Секој сме во ќар. Да, да, да. Ама Франција ќе излезе и ние ќе влеземе и таму има главното место да го земеме. Да, може. Да. Да. Инаку спремни ни се министерствата кои што ќе добие. Да, само секунда, на Ники вика, толку нате, ние на 8 мај не го победивме само СДСМ и ДУИ, го потврдивме, го победивме цел свет и сами себе. Практично немавме непријатели. Мицко е Армагедон. Да. Сами себе, да. Не знам, јас ова. Нема подобра дефиниција од ова. Сами себе се победивме. Да. Наки, браво. Ајде да видиме. Само што сакав да кажам, што направивме, ама ајде. Да не бидам. Кој што ќе добие да видиме? Ајде да видиме какви функции, кои институции ќе ги добијат господата добри Албанци од Влен. Додуша, многу малку од директорските позиции се само вака наброени, ама живо сум заинтересирана за некој нешто. Ресори на знам, Министерство за правда и Министерство за администрација. Добре. Види, ова беше агенција за администрација, сега министерство ќе биде? Да. Или ќе има ќе се одвои информатичко општество и администрација, ќе се одвои на администрација. Не, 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 јас прашувам, има и агенција за администрација. Министерство имаше и министерство за. Сега пак има и агенција и министерство. Ако да, да, ако ме сослушаш. И претходно имаше Министерство за администрација и информатичко општество. Добро. И агенцијата беше под ова министерство. Аха. Сега ќе се одвои, сега ќе има Министерство за дигитализација, башка, и Министерство за администрација. И што е тука добро? Па уште некоја агенција ќе формираат за дигитализација. И агенција за да подобра распределба на вработените. Значи тие што се таму, наместо да се буткаат у едно сопче, де пет души, ќе се шират у поубави простори. Ќе имаат поубави, да. А што има народот? А што има народот од тоа? Ефикасна администрација. Па не знам кај ќе ги сместат, ќе треба Ново Скопје 2014 Како ќе биде ефикасна? Ресори со кои ќе раководи коалицијата вреди, тоа е Популарно, Влен. Види, секогаш животната Министерство за средина е животна оставена на средина, Министерство животна средина кажа Изет Меджити ќе биде таму и вицепремиер ќе биде Изет Кога ќе Меджити. се развие животната средина. Министерство, да, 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 Изет Ќе Меджити пошумува кога ќе треки. Пошумување, чистење. Пошумуваме пастрмка, како викаше Кога ќе се тој наголемат директорот. Тој од езерата, реките. Тој од ДУИ викаше, дојдовме тука денеска, се собравме, да ја пошумиме треска. Треба да е така да Да ја пошумиме треска. Ќе пошумуваат реки. Не, да ја пошумиме треска со нови пастрмки. Ете. И ово исто сега ќе пошумува. Министерство за животна средина и вицепремиер ќе биде Изет Меджити, министер за здравство ќе го добие Таравари, Министерство за социјална политика, демографија и млади, не знаеме кој ќе биде, ама ќе оди кај добрите Албанци од Влен. Министерство за економија и труд, исто така не знаеме кој ќе биде министер, ама ќе оди во коалицијата Влен, кај добрите Албанци. Министерство за евроинтеграции исто така ќе бидат од добрите Албанци од Влен. Логично, затоа што нема поголеми европејци од нив. Така и они не постојат луѓе што поише си ја сакаат Македонија од нив. Точно. Бравос. Министерство без ресор за добро владење и транспарентност исто така ќе биде од Влен. Чекај, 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 чекај. Министерство? За добро владење, Грковска што беше без ресор досега, да. за добро, министер без ресор за добро владење. Ја, ово министерство апсолутно не ми е јасно. Беше таа Грковска таму. Не, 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 што значи, без разлика кој било? За добро владење и транспарентност. Па демек ако некој игра фудбал. И што направија до сега тоа министерство? Ако некој А, сега па уште покултурно. Вака во Како од некој Финска. Отворете на Месенџер на Facebook на Да, ама цел Инфомакс. линк е, мислам дека ќе треба да се сече, да. Ајде да видиме, добро. Ајде, ако игра фудбал некој ќе рече министер за без ресор за добро владење, срам да вие не играте фудбал, натре излезете надвор. А како што му рече на така е, аха. Да. Ајде да видиме На следно. Груби. Па добро, Што ќе демек да добие? ги искоментираме требаш. Економија и труд, социјална политика и демографија и млади. Социјална политика, демографија и млади. И тоа го реформираат. Труд и социјална политика Да, ама останува и младите социјална тука политика, а труд во економија го додаваат. Некако со младиве и ова, добро. Па ќе ги враќаат младите. Па има агенција за Јас бев во кабинетот на Ќе се Грковска, на укине. мое место сега е некоја Владко Неџети. Некоја. Добро, некој. А, некој Владко Неџети. Некој. А Нежат. А ова е вреди. Значи ќе го Вреди. добијат МЕПСО, Македонија пат и Македонска пошта, Управа за водење на матични книги, Филхармонија. Книги. Филхармонија. Филхармонија. Албанска музика. Театар, Да. затворите во Струга и Тетово, ЈП за државни патишта, Агенција за лични податоци, Агенција за супервизија на осигурување, ЈП, ова знаете што е Агенција за супервизија на осигурување? Ова е тоа кога ќе пропадне некоја банка или кога ќе снема некој депозит Колку ќе од се банките, обештетат. тогаш ќе одлучува оваа агенција колку треба да ти исплатат. Добро. Е, сега, како што беше со Евростандард банка, на пример. Сега одлично се згрижени Да, од вреди да не се секираат Јавно никој. претпријатие за пасишта, чисто информативно. Пола од државното земјиште се пасишта. Се пасишта, да. Пола од државното земјиште се пасишта. Значи половина од 25.000 квадрати, Гле како се километри квадратни се пасишта. И сега ќе добијат од вреди, пасиштата ќе бидат Не, просто нивни, оди добите оваква лиценца за тие пасишта и кога ќе никнат Па ќе добијат кога ќе си лиценци, ник ама чек, кој? чек, кога ќе Хациенди таму на кога ќе никнат пасиштата. хациенди на тие пасишта, Па демек, абе за времен е, овчарите, за абе овчарите. времен објект, не знам ќе биде тоа за трло, за third party, За реков, Па ќе нема надлежност после две општината. години ќе биде носиме Цела закон Се со кој што легализира. ќе може тие што се таму трајно да си го откупат местото и трајно ќе си откупат едно 5 хектара пасиште и Како така. добри граѓани на оваа држава. Да, што ја сакаат, што ја сакаат највеќе многу ја сакаат Македонија они, да. да, и ќе си го земат пасиштето. Агроберза. Добро, тоа ќе биде главоболка. Агроберза е главоболка, реално. Сега за кого? За земјоделците или за директорот? Е, ќе па не, видиме. види. Сега, на пример, ќе имаш Кванташки пазар, ќе биде најак. Затоа што Агроберзата ќе дава поповолни услови за, нели, тие што највеќе ја сакаат Македонија. И просветен инспекторат. Еве, просветниот инспекторат го добива Во Струга да иде таму. коалицијата Вреди и овој просветен инспекторат, директорот на Вреди, да испрати веднаш инспекција во Струга и да ја санкционира директорката на училиштето која што забранила пеење на македонска химна. Еве, значи одговорност и прашање, овие прашања ќе ги поставувате кај Вреди или коалицијата ВМРО ДПМНЕ Вреди, знам. И они подхитно да си преземат мерки, ќе ги поддржиме. Заменици директори, коалиција Вреди. Значи, заменик директор ќе добие Вреди во УЈП, Управа за финансиска полиција, Царинска управа, Фонд за здравствено осигурување, Фонд за пензиско и инвалидско осигурување и заменик гувернер на НБРМ, нешто што досега ДУИ го немале. Сега ќе го има Вреди. И ова е Од антидуизацијата, еве, добивме напредок. Имаме разлика голема. Точно. Сега вредизација, да. Ама има многу други, на пример, во МВР кои ќе бидат заменик министри. БJБ кој ќе го земе, а, заменици директори. Началници на организиран криминал, на вакви, такви, па нема, тоа кажува, сега ќе видиме прераспределбите какви ќе бидат. Кај се замениците, кај се таму државен секретар, не знам, секретари на вакви, такви агенции кои што не знаеме ни дека постојат. И затоа сега како задача редакциска да ги видиме сите државни органи кои што стварно немаме поима дека постојат. Јас не знам ни дали има листа, затоа што јас најдов некој, на пример, за иселеништво најдов. Зашто најдов други такви агенции што имаат последна објава им е во март, да речеме, минатата година? Не, да видиме кои постојат, а што работат, тоа после ќе ги анализираме. Тие си имаат директори, си имаат заменици, си имаат сите благодати, да, што ги имаат сите други. А уствари не знаеме ни кои се, ни што се, ни што прават, ама важно, го намалуваат буџетот и средствата. Па затоа претходната емисија јас им честитав на преговарачите на Влен. Значи, вака испреговарано, подобро е да си директор отколку министер. Никој не те гиба, се си имаш што ти треба, си зимаш плата.